На темата коронавирус во тема на денот разговарам со доктор Жарко Христовски, медицински директор на клиничката болница Џибадем Сестина. Доктор Христовски, добро вечер, добро дојдовте во Дневникот. Благодарам за поканата, добро вечер за вашите гледачи. Драго ми е дека имаме можност да поразговараме на оваа се уште многу активна тема. Така е, постојано изминатиот период слушаме за притисокот кој што ковид пациентите го прават врз јавното здравство. Ретко се споменува, меѓутоа каков беше притисокот врз приватното здравство, посебно врз болницата Џибадем Сестина во изминатиот период и какви пациенти најчесто примаше оваа болница? Самиот почеток на ковид инфекцијата, пандемијата во регионот, за нас значише на вистина еден голем шок и не знаевме како од првичните моменти да се поставиме спрема болеста, имајќи во предвид дека се работи за еден голем болнички систем кој што има едно од најмоќните родилишта, огромен хирушки дел кој што сервисира сите видови на хирушки интервенции, кардиоваскуларна патологија, значи една огромна педиатриска дејност, така да размислувавме колку и како да влеземе во приказната со ковид, како да заштитиме болницата, како да ја помогнеме на нашата држава, на нашиот народ, и баравме некаква опција која што ќе биде прифатлива од аспект организацијски и најмногу безбедносен. Значи, сфативме за многу кратко време дека обврска, како обштествена одговорна компанија и како болница која што ги сервисира нашите граѓани, дека мора да влеземе во таа приказна, без обзир што не сме директно вклучени во здравствениот систем кој што ги сервисира пациентите од дефективни болести. Самиот почеток беше подпишување на соработка, стручна соработка со клиниката за инфективни болести, за кој што сме навистина благодарни, покажа слух, и ние сакавме да бидеме навистина на сервис на нашите граѓани, на нашите пациенти, и отворивме практично еден импровизиран мал дел од болницата со стручна поддршка на инфектолозите, како што кажа од клиниката за инфективни болести, и анестезиолозите и сите други лекари во нашата болница кои што практично почнаа да се бават со оваа болест. Следејќи ги новите трендови во диагностика, веднаш се вклучиме со организирање на службата за тестирање. Ни требаше, како што кажавме на почетокот, за заштита на болницата, за заштита на персоналот, и да знаеме отприлика кои од пациентите смееме да ги внесеме во хоспиталата. И до сега, помина веќе позамашен период, адаптирајќи се спрема условите, спрема можноста, се трудевме секогаш да ги имаме и најновите тестови и најдобрите начини на заштита на болниците. До сега сметам дека добро успеваме. И како што рековте ви на почетокот, без обзир што сме приватна болница, го превземавме делот од одговорноста кој што ни припаѓа, како една огромна клиничка болница, и сметам дека до сега прилично добро помагаме и на клиниката за инфективни болести, и на болницата 8 септември, и на Министерството за здравство во справувањето со овој навистина голем проблем. Со каква клиничка слика најчесто доаѓа пациентите во Џибадем Сестина? Па сметајќи дека се работи за приватна болница, каде што не напаѓаат веднаш пациентите кои што имаат инфективни болести, најчесто се среќаваме со пациенти кои што имаат прилично сложена клиничка слика, кои што се зависни од респираторна поддршка, кои што имаат оштетување на повеќе органи, и најчесто тие пациенти ги трансферираме во болницата со потреба од директна респираторна поддршка. Со други зборови, од вкупно 286 трансферирани пациенти, повеќе од 80% бара директна респираторна поддршка уште во текот на транспорт. Или поточно кажано, не бирајќи ги пациентите, не само од Македонија, јас ќе кажам од регионот, во еден момент се сретнаме со проблема дека нашата служба која што врши транспорт на тие пациенти не може да одговори во поглед на организацијската поставеност и кадровската екипираност, дури побаравме помош и од неуромедика. Значи, бевме отворени и кон јавниот и кон приватниот сектор со интерес за побрзо трансферирање на пациентите кои ќе барат нашата помош. Значи, огромен процент, околу 70-80% бара респираторна поддршка. Сите пациенти кои што влегува на нашиот одел, ќе ги кажам после и бројките, беа со потреба кислородна поддршка, значи практично ние немавме пациенти кои што се со лесна клиничка слика, што е некако логично кога ќе земеме во обзир дека се работи за приватна болница која што не е под капата на фондовското осигурување. Доктор Христовски, она што постојано го слушавме како информација од јавното здравство беше дека во обичајно најголемиот дел од пациентите кои што завршуваа на респиратор, завршуваа и со смртни последици во битката со COVID-19. Какви се бројките кај вас? Што покажува статистиката на Џибадем Сестина? Имаше ли некаква помош од тоа што пациентите завршуваа на респиратор?
Рековме веќе дека прилично комплексни пациенти хоспитализиравме, предпоставувам дека и другите клинички приватни болници се среќаваат со истата проблематика. Значи, вкупно за 5 месеци третиравме хоспитално 337 пациенти. Вкупно реализиравме 1489 амбулански прегледи. Еден дел од преку 430 пациенти беа третирани на тип на дневна болница, додека не се одлучиме дали се за хоспитализација, дали може да евентуално се трансферират во некои од болниците во јавното здравство. Околу 70% од тие пациенти беа со прилично тешко изразена клиничка слика и беа трансферирани со сатурација на кислород под 80%. Се случуваше да ни беа најавени пациенти кои што имаат умерено тешка клиничка слика, да кога нашите анестезиолози ќе настапат било каде, дали ќе бидат во некоја болница од јавното здравство, дали ќе бидат во некоја болница од соседството, да најдат пациенти со 30% сатурација. И навистина организацијски огромен проблем представува, треба тие пациенти веднаш да се интубираат, да се постават на асистирана вентилација и да се трансферират во болница со проблематична опција за попатна компликација и губиток на пациентот. И сега, од сите пациенти, вкупната смртност ни е околу 15%. Веќе рековме дека 70% од нив биле зависни од некаков тип на респираторна поддршка. Не зборуваме за додаток на кислород. Туку зборуваме за неинвазивна или инвазивна поддршка на вентилатор, значи или неинвазивен вентилатор, или асистирана вентилација со механичка вентилација, со интубација. Од вкупниот број на пациентите, 53 кои што ги изгубивме, 28 успеавме да во текна третманот ги извлечеме, т.е. оно што се прогласува за оздравени, т.е. да станат негативни, меѓутоа, сепак, заради доцни компликации, респираторна слабост, понатака летално завршиле. Вкупната смртност, како што кажав, околу 15%. Тие што беа на вентилатор, поставени, значи, на механичка вентилација. Зборува, слушавме бројки, наистина, од кои што проаѓаат морници. Да, еден до двајца остануваа во јавно кај нас е вкупната смртност, тие што биле прикачени на респиратор, околу 25%. Значи, точно се бројките кај нас до бројка. 92 пациенти беа поставени на асистирана вентилација, 70 пациенти од нив успешно го завршија третманот. Со други зборови, во тие ги вклучуваме и најкомплицираните пациенти, кои што беа прикачени така наречена екстракорпорална циркулација или екстракорпорален мебелски оксигенатор. Значи, имаме и такво искуство. Значи, тоа е наистина највисокиот степен на life support, што може да се пружи во кај еден пациент. И од 8 пациенти, кои што беа прикачени на таа машина, успеавме да извлечеме 5. Значи, само тројца изгубивме. Уште нешто што е наша гордост, при најавувањето на пациентите ние не ги селектиравме. Знаете што представува за еден клиничар да увезете пациент за кој што имате ограничени информации, најчесто слабост на повеќе органски системи, го пренесувате во болница и тоа што продолжувате да истражувате и да помагате. Прво, улоз на многу соеви на интрахоспитални инфекции кои што се тешки за третман. Ја искористиме целиот капацитет и искуство на групацијата на АДЖИ Беден Хоспитал Груп, кој што е практично и член на втората помоќеност групација на болници во светот. И следевме препораките на Светската здравствена организација и навистина сме горди, без обзир што некојаш бројките изгледат вака од еден аспект малку и загрижувачки. Меѓутоа, како што вие кажавте, слушавме дека еден, двајца тие што се на респиратор преживеале, ние со тимот на анестезиолози, заедно со инфектолозите, за сега, без обзир на тоа што се трудиме да постигнем уште подобри резултати, навистина сме горди на што постигнахме. Постојат ли посебни протоколи за тоа како се одвива лекувањето на ковид пациент кога ќе пристигне во болница? Па зависи од иницијалната презентација. Тоа значи протоколите кои што се применуваат за овој период, научивме дека се менува многу често. Сите сме сведоци на навистина со фанфари беше најавувано ефикасноста на лекувањето со Суксумамед, за после да го напуштиме. Беше периодот на хлорокин, па нашите соседи дури купија лиценца за производство за хлорокин, па и тоа се напушти. Ремдесивирот, и тој го применивме дури ние, кај еден дел од пациентите. Покажа некаква ефикасност? Ремдесивирот, па може би ќе зборуваме за прилично помала бројка во однос на фавипиравирот, за кој што има многу, многу по-големо искуство.
и ремдесивирот и фавирпиравирот, ако го постигнат таа очекувана ефикасност, како што се зборуваше, веројатно не ќе беа се уште актуелни. А ние ги следиме буквално сите протоколи кои што ги нуди Светската здравствена организација и моќта на нашата ликување, тој тим на лекари кој што се бави, јас ќе кажам, 72 членови на медицинскиот персонал, заедно со 26 специјалисти се грижат за нашите пациенти хоспитализирани во инфективниот дел. И тоа значи дека секој од нас ги следи новите протоколи од својот дел. Тројца инфектолози, петорица од најискусните наши анестезиолози, од тој тим кој што ги лекува пациенти со ковид инфекции се вклучени кардиолози, нефролози, невролози, ги применуваме, како што кажав, најмодерните апарати во диагностика, најмодерните апарати во третманот. Тука се 38 респираторни места, две машини за екстракорпорална мембранска оксигенација. Имаме две машини за ултрахемофилтрација, еден диализер и така натаму и така натаму. Значи секој ден се трудиме да бидеме понатаму и понатаму. Во однос на примената на лековите, го применивме и тоцилизумабот, примеривме ремдесивирот и се уште го применуваме. И фавипиравирот, и вермектинот. Кај еден пациент кој што се уште е пациент на нашата болница, се појавија практично сите до сега опишани компликации. Имавме и полирадикулоид неурит, па употребуваме имуноглобулини. Моќта на тој, да кажам, комплексен пристап е да секој специјалист од својата област ги анализира најновите трендови и најновите компликации, па скоро презентираше нашиот педиатриски тим одредени работи кои што се несуваат на компликации од оваа болест кај педиатриската популација. Така да се смета. Многу се големи очекувањето од ивермектинот, велите дека го користите кај вас. Покажува ли некакви позитивни резултати? А се уште е рано да ги судиме, рековме дека ние ги следиме препораките на Светската здравствена организација и за одредени работи бараме корекција или своје мислење од нашиот поголем брат, значи Аджи Баден Хоспитал Груп, кој што ни ги пренесува своите искуства на една многу поголема популациона група на пациенти кои што сега за сега сме задоволни од оно што го покажува и вермектинот, меѓутоа упорно трагаме на еден избалансиран, мултидисциплинарен пристап кој што ќе ни овозможи на вистина квалитетно лекување. Сите сме ние, вклучително и персоналот во болницата, потенцијално жртви на оваа болест и навистина го бараме моделот на најуспешно лекување. Така не се знае каков одговор ќе даде COVID-19 и што ќе предизвика во организмот. Само за крај, доктор Христовски, вака по бројките од дневната COVID статистика делува како да спласнува полека пандемијата од COVID-19, меѓутоа какви се вашите очекувања, што може да се случува во наредниот период? Така сега, прилика, јас нешто што спомнав само со кратка најава дека имавме од почетокот еден моќен центар за тестирање на пациенти и ги применуваме сите тестови кои што се во моментот актуелни во детектирање на болести и направивме преку 55.660 вкупно тестирање. Тоа продолжуваме да го правиме, значи без обзир што печатокот е дека се смирува и ние го имаме тој печаток и навистина наша голема надеж е дека тоа ќе се случува и понатаму и дека ќе продолжи како тренд. Меѓутоа, нашиот одел работи и сега со полн капацитет, амбуланта работи со полн капацитет, следејќи ги најавите за можен трет бран и оно што се случува не само во соседството и малку во подалечните држави, каде што и покрај добрата организација на здравствениот систем се уште бројките се загрижувачки. Што е оно што следи после ова и зашто се подготвува нашата болница? Веќе подготвуваме така наречени пост-ковид третмани на пациенти кои што се со сериозни последици од болеста. Значи, научивме веќе дека ковид болеста не е болеста на респираторниот систем само, туку ги зафаќа и кардиоциркуларните органи, зафаќа и бубрези, зафаќа и срце, зафаќа полно, како што спомнав, имаме еден пациент со невролошки компликации. Но оно што следи понатака и тоа што е предмет од интерес заради директниот притисок на пациентите, што со оние пациенти кои што имаат трајни последици на белите дробови, што со оние пациенти кои што имаат трајни последици на циркулаторниот систем, и во таа конотација спремаме тип на прегледи кои што ќе ги насочуваат пациентите како понатака успешно, најуспешно возможно да се опорават во таа болест. Значи реков дека веќе дека кај еден дел од пациентите кои што сме ги излечиле, сега се среќаваме со доцените последици и тоа е тренд светски и тоа ќе биде веројатно тренд на медицината во наредната декада. Што со овие пациенти, постковид пациенти кои што имаат развивени трајни последици и тука сметам дека сме еден чекор пред другите затоа што навистина ги анализираме сите можни
опции за квалитетен третман на овие пациенти кои што биле наши пациенти или пациенти кои што ги третирале так. другите болници и другите здравствени системи. Така, очигледно уште многу ќе учиме од и за COVID-19. Доктор Христовски, ви благодарам за гостувањето во тема на денот. Ние благодарам да поканате. Ние продолжуваме понатаму.